Амандман предлагаме да им се дадат соодветни награди на сите оние кои што учествуваат во гасењето на пожарите во овој момент, затоа што сметам дека токму околу ова прашање, не околу наградите, туку околу пожарите, треба да имаме навистина сите заеднички пристапи, тоа не е прашање кое што, за кое што треба да полемизираме или да го злоупотребуваме во политички цели, тоа апсолутно не е намерата. Ќе се утврдат и сите останати права кои што ќе им следуваат на пожарникарите токму од тој закон за пожарникарство, бидејќи во овој момент истиот не е уреден. Амандманот од претходно наведените причини не се прифаќа.